и за да можат политичките криминални структури да земаат доста пари од нив и, се разбира, да не зборувам и други бенефиции што имаат трговците со, пример, еве, со електрична енергија. Да ни ја продаваат струјата дупло, кога можеме ние да си имаме наши електрани. Нека инвестира државата, нека биде тоа на народот, на државата. Зошто да не? Тие се капитални проекти, исклучиво важни, без енергија, без производство на сопствена електрична енергија не можеш да одиш напред. Кога се покачува цената на електричната енергија, се покачува цената на производите, од храна, облека, за домаќинство, сѐ се покачува. Лекови, затоа што тоа е све поврзано, што поскапа струја, толку поскап производ. Ние што имаме на власт? Имаме луѓе кои што се научени кај се тендерите. И затоа јас се чудам и се прашувам, голема група на луѓе, 60% и повеќе, 50 и повеќе проценти седат дома и не излегуваат да гласат. Она што реков, ние се љутиме сега, на никој не веруваме, апатични сме. Абре, луѓе, излезете, гласајте. Ако не, ни Македонија ќе има, ни нас ќе не има. Ќе испоцркаме сите од стресот.